أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله الحق، يقول الله وهو يهدي إلى صراط مستقيم. قوله الحق، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، قال تعالى: الكلمة الطيبة صدقة. أما بعد، благодарност секогаш и за секогаш му припаѓа на нашиот Господар, на нашиот владар и Створител Аллах Азза ва Џел, кој не создаде во најубава форма, истовремено донесуваме салават, селам, мир, спас и благослов на нашиот миленик и нашиот пејгамбер Мухамед ибн Абдиллах саллаллаху алейхи ва саллам. Кога ќе се спомне име на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам, секој од нас е должен да донесе салават на нашиот пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллам. Темата за која денеска ќе зборуваме со извинот Аллах Джелле Джалалуху е многу важна и посебно интересна, бидејќи Аллах Джелле Джалалуху во Куран Азиму Шан толку многу зборува и толку многу Аллах Джелле Джалалуху предупредува во Куран Азиму Шан, што навистина човекот треба да се заплаши за својата вера и за својот дин. الله جل جلاله وكرم فلي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا وفرنسي بلاشت سوت الله وكرم نوغو باتي زبوچنوا سزبورت اتقوا الله بلاشت سوت الله ديجي човек кога ќе изгуби страфот Аллах Джелле Джалалу, човек кога ќе изгуби свест за Аллах Джелле Джалалу, тогаш изгуби све. Кога ќе изгуби човек страфот Аллах Джелле Джалалу, тогаш изгуби све. Зошто? Бидејќи страфот од Аллах Джелле Джалалу е кочница во живот. Кочница, регулатор, која човек како го чува и го варди, како што се банкините на автопат. На автопат има банкини. И ако тие не се заштитна ограда, човекот возејќи може да излета. И затоа стравот од Аллах Джелле Джалалуху секогаш Аллах Джелле Джалалуху вели иттакуллах, плашете се од Аллах. Ибн Масуд ради Аллаху анху вели, кога ќе се рече плашете се од Аллах, плашете се од Аллах, тоа значи доаѓа голема наредба и доаѓа голема забрана, па мора да се обрне внимание посебно за она што доаѓа после тој збор. Лакулу каулен седида, продолжува Аллах Джелле Джалалуху и вели وقولوا قولا سديدا، изборувајте قولا سديدا، правилни и стабилни зборови. Бидејќи луѓето вртат, луѓето едно зборуваат, друго прават. Луѓето денеска немаат две лица, денеска имаат сто лица. Вели Ибн Касир во негов тефсир, Ибн Касир во негов тефсир вели каулен седида, стабилен збор, значи оној кој нема преправање, оној кој нема искривување,
туку збор, кога ќе зборне човек, стои на тој збор. А не да рече после халали. Окарај му некому, халали. Опсуј му некому, халали. Шпионирај го некому, халали. Човекот се знае кај се бара халал. Затоа, Ибн Аббас, ради Аллаху анху, вели, каулен седид, стабилен спор, е оној спор кој потекнува од ла иля илля Аллах. Кога човек го збори, веднаш да се сети дека Аллах Джелле Джелалу тој збор го регистрира. Кога човек ќе му рече на некој, пази ќе те убијам, тој е запишан. И тој на судни ден ќе бидеш повикан на одговорност за тој збор. За кој збор? За ово што си рекол ќе го убијам. Ќе бидеш повикан на одговорност. Затоа вели еден наш поранешен верник по име Хасан ибн Бешар, вели мунзу 30 сена. Дека има 30 години ја не сум прозборил збор за кој би се извинил. Зошто? Ка сум внимавал што ќе зборам. Зошто? Сум внимавал што ќе зборувам. Јазикот кој го дал Аллах Джелле Джелалуху, тоа е дар од Аллах Джелле Джелалуху. Пошто на оваа дунја има луѓе кои немаат и говор. Им кои немаат говор. Аллах во Куран вели: "Ар-Рахману аллама ал-Куран, халака ал-инсана, аллямаху ал-байан." Ар-Рахман аллама ал-Куран. Ар-Рахман милостивиот кој го поучи човека со Куран и кој го создаде човека, ва аллямаху ал-байан, и го поучи човека да говори. На парче месо, во уста, Аллах Джелле Джелалуху му даде моќ, сила да збори. И тоа е доказ. Ва мин ајатихи халку самавати вал ард. Тоа доказ е дека Аллах е Господар. Е тоа што Аллах ги создаде небеса и земја, и што направи ихтилафу елсинетикум во елваникум. Аллах направи да има разни јазици и разни бои. Инне фи залика ла аяти лил алимин, ова на вистина доказ за оние кои имаат разбир и ум. Затоа пренесува му Ахмед хадис добар, каде пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем вели: ла јастакиму иману абди, иманот на човекот нема да биде исправен, иманот на човекот нема да биде исправен, хатта јастакиме калбухум, се додека не е исправно неговото срце. Не е исправен иманот на човек, се додека не е исправно неговото срце. Вала естакиме калбуху, хатта естакиме лисанаху. И нема да биде исправно неговото срце, додека не му исправен неговиот јазик. Затоа, човек може да каже, јас имам многу намази. Што вели Хасан ел-Басри, средна плуче, кој нема многу ибадет како вас. А Хасан ел-Басри им се обраќа на табиин, на генерација која дошла после асхаби, кој нема многу ибадет, кој нема многу читање на Куран како вие што читате. Или дали е садака како вас, ама има нешто што вие го немате. Или што е тоа? Што го имале тие, ми го немаме? Е тоа што тие внимавале на својот јазик и внимавале на своите дела, што тие ги криеле своите дела, а вие ги истакнувате вашите дела. Како? Вели Хасан ел-Басри, влегувам во джамија и кога видам човек ќе затвори Куран, да не го видам дека чита Куран. Зошто? За да не го фалам. Го криел своето дело. Кога ќе поделил садака, не се знаело дека поделил садака. Како што вели имам Шафи, рахима Аллах, имам Шафи вели, јас вика, сум напишал толку книги, ама не сум сакал на ниту една книга да пишува мое име. Зошто? Да не знаат луѓето. Ама мора да стои заради адреса. Да мора да стои заради адреса. Затоа пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем му рече на Муаз ибн Џебел. Кога Муаз ибн Џебел му рече на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: "Ја Расулуллах, ахбирни би амал." Божи пејгамбере, поучи ме со дело. Јадхулуни ал-џанна ва јубаидуни ан-нар.
tvoja работа, će me dobriži do Allah, će me daleći od Jahannama. Koja работа, će me dobriži do Allah, će me daleći od Jahannama. Hadis Tirmizi, hadis dobar. I pregamo sa sallam veli, leka se jel te anafim, wa innehu lesir. To je mnogo krupna работа. Međutim, to je lesna na onoj komu Allah mu olesni. To je krupna работа. Ama lesna na onoj komu Allah mu olesni. I na kraju veli pegamer sallallahu alaihi wa sallam kuffa li sanak i vnimavaj ona što gozboruvaš i vnimavaj ona što gozboruvaš da će zborovat seče zborot kako što sabijata nanesuva udar tako i zbor nanesuva udar i bolka udarot od sabijata će zazdrave ama udarot od zborot ne zazdravuva. Kale, pa Muaz radijallahu anhu reče ja Rasulallah e inna le muahahune bima ne tekelleme. Bože pejgambere, zar mi je će videme povikani na odgovornost i da polagame račun za ovo što go zboruvame? Kale se keletke umuk e teško majka što te rodila ili majka te izgubila uhal je kupun nas zar ima nešto što će ge frni luče vo džehennem illa hasaide el sinetihim osvijem ona što go govorili njenite usti. Usta da go frla čovjeka u džehennem, njegovi od jazi. I zato Allah će neće ne ukrovali, la hajr fi kathiri min neđva. Nema hajr po mnogo muhabeti koji danas kada će ovdje prava. Nema hajr. Illa osvijem men amara bi sadaka. Osvijem ono koji pravi muhabet da pomogne, da dade sadaka, e u marufi nešto što je hajr, او اصلاح بين الناس الى da popravi i da pomiri ljude ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما. Ako i taka će postapi koga zboruva po nekoj muhabet zboruva samo za hajr zboruva samo za dobro da popravi da pomogne da smiri koji go pravi to a veli Allah فسوف naskoro će mu dademe ađran azima, ogromna nagrada. Pejgamber sa sallam veli na Muaz, thaqalatka ummuk, majka te izgubila. Zar ne znaš da ka luđe to na glavečki će biti frljeni u džahennem, samo poradi ustata i poradi jazikot. I jazikot, ustata, giruš,